Štovani slušatelji, na Makadanskata radio programa, denes razgovor vodime so profesorkata Darija, da ne go pogrešam ime to, Andovska, Darija Andovska. Inako, po dolgo vreme se trudev za da obezbedam intervju so ova mošne interesna ličnost, zato što ima biografija od 3-4-5 stranici, za koju što jaz не можем да разкажем нормално дека професорка на тоа ќе го каже, меѓутоа незиниот живот исто така е мощно интересен, почитувани слушатели, и вие кои не следите на социјалните мрежи, потекнува од, можам да речам дека сиромашка фамилија, нели? Не сиромашна, ама да речам едно послечно семејство во времето на Југославија. Така, значи некоја е фамилија која спаѓаме и ние и селениците, мнозинството од нас, 90% и повеќе може би. Интересен е животниот пат на професорката, а и е мощно популарна како композиторка, композитор. Затоа таа ќе каже повеќе, а уште една сакам работа, да кажам, позитивна за Дарија Андовска. Тоа е незината слика која го заврте македонскиот свет на планетава со сликата каде што го бакнува полицајецот, односно штитот на полицајецот, покажувајќи му љубов и така натаму, дека во Македонија треба да има демократија, а не пентаци и пиштоли. Професорке, добар ден и добредовте на Македонската радио програма 3.5Z за слушателите и нашите социјални пријатели. Добар ден и конечно добро ве најдов. Еве како што кажав, јас ве очекував уште и порано, нели, како што се што ве барав да направиме интервју, па еве најдовме термин за да поразговараме за, како што реков, ме интересира вашата биографија, вашиот животен пат, успехот ваш. Вие сте мощно млада, 40-на години сте, особа, а пак имате еден значителен, значително добар, висок успех. И од она јас што дознавам, малку преку вас, малку преку другите личности, нормално се интересирам, се спремам за вакви интервјуа, добри интервјуа. Вие поминавте еден тежок пат, кој можеме да го споредуваме со нас и селениците. Најнапред тебе, сакам да кажете прво за вашата биографија, бидејќи она што го читав јас три страници па и повеќе, не можев се до тоа јас да го искажам, не можам, тебе молам вие да кажете за вашата биографија, па после ќе одиме на второто прашање. Тоа, многу е неблагодарно човек сам за себе да зборува, особено за собствената биографија, може би поинтересно да зборуваме за тоа што не е официјална биографија, тоа што вие кажавте претходно за мојот животен пат. Мојата биографија, мислам дека објавена на многу места, така што вашите слушатели, публиката, доколку ги интересира, можат и да прочитаат. Или вие, ако сакате, можете во кратки црти да кажете нешто. Ама јас за себе, во тој смисла, навистина, мислам дека е незгодно да зборувам. Добро, вие сте скромна особа, која не сака да зборувате за вас, но меѓутоа јас ќе инсистирам на тоа да кажете нешто повеќе, бидејќи нас не интересира околу вашиот животен пат, она, да кажем, ајде така, да ја споредам тешкотија, измачување во животот, вие како дете, како што растевте, каде потекнувате и како дојдовте до оние високи институции, до сите ваши титули, магистер, професор, па читам таму вашите композиции се ги свират највисоките филхармонии, најголемите и така натаму. За нашите гледачи и слушатели македонци, професор, ке ве молам. Да не се случало мајка ми да
Та дојде од Софија во Македонија, мајка ми не е тверка, мајка ми македонка. Та потекнува од Дебер, низиното семејство пострадало од балистите во 42-та, кога тие пребегале во Софија. Таа таму пораснала, била најдобра ученичка во средното школу, меѓутоа не ја пуштале да се запише на факултет, доколку не се пише дека е бугарка. И таа, поради тоа, условот било или да се пише бугарка, или дека ќе чува крај, покрај тоа што била најдобрата ученичка и решила да се врати во Југославија, тогашна во Македонија, затоа што била да биде нешто што навистина не е. Тука живеела во изнимно тешки услови, со гладување, со сама-сама, или целото семејство низино е останало во Софија и се уште е таму. И тука го запознала татко ми, татко ми пак потекло од Богомила, и тие во 47 се преселиле од Богомила во Скопје, татко ми тогаш само 2 години. Имале многубава куќа на Кале, каде што беше поранешната турска амбасада, меѓутоа тогашната комунистичка партија присилно ги селила во стан во Кисела вода и ми оценила куќата, со која што постои некаков лажен подпис од дедо ми, така што тука не може да има денационализација. И практично и мајка ми, и татко ми од луѓе кои што имале некаков филмот дедото мој, таткото на мајка ми, кој што ја никогаш не го запознав, затоа што почнува рано. Тој ги имал бањите во Дебар. А баба ми загинала бранијќи го дедо ми од балистите. Речила во дело од секунда да им излета под секирата, затоа што сватила дека таа самата нема да може да ги чува 7 деца кои ги има. И се жртвувала себе за сопругот и за децата. Тоа е приказната на мајка ми. На татко ми не е толку трагична приказната, меѓутоа исто така имали имот кој понатака го изгубиле поради комунистите. Ниту едниот, ниту другиот не биле дел од било која партија, ниту од комунистичката партија, ниту понатака. Исто така и јас и сестра ми не сме дел од било која партија принципијално. Имав така, двајцата работеа во УХИС. Мајка ми беше преведувач од француски јазик, татко ми машински инженер, еден од главните машински инженери. Зборувате во минато време, беше мајка ви, родителите? Да, починати се двајцата. Кога починаја родителите? Мајка ми во 2013, а татко ми во 2018. Добро. Тие двајцата работеа во УХИС, со тоа што тоа беше проблем, дека двајцата работеа во УХИС, кога низгоре станот низгоре 91 година, не по наша вина, поради несоодветна инсталација. И ве молам, професор, ке се неслушна, в која година, малку погласно ако може, која година ви изгоре станот? 91-ва, точно кога се распаѓаше Југославија, пред 8 септември на 27 август, ден пред Богородица низгоре станот. И тогаш баш не се знаеше никој јаде, никој плаке. Така. И вие останавте без стан? Држава и ние останавме, да, без дом. Без дом. И без било какви спомени, што да се облекам, без облека, без ништо, без книги, тоа беше предпочеток на школската година. А мајка ми и татко ми целиот живот се сами заработували и сега требаше одново од почеток да почнат сами. Проблемот беше што двајцата се во ХИС, затоа што добија само еднократна помош од ХИС. Само за момент, да сагам тука да ви задавам едно прашање. Вие сте родени 79-та година, да, што гледа во биографијата. 91 година вие колку бевте? 12 години. И она што имавте вие како девојче 12 години се изгубивте, загубивте? Се. Се. Освен клавирот бидејќи добро затворен и беше прилепен за ѕид, беше полн со вода.
Ама па музичкото училиште тогаш поради мојот талент рече дека ќе го земе клавирот и ќе го репарира. И цела година јас во суштина немав клавир каде да вежбам, ама си имав нацртана клавиатура, па си вежбав на маса. На масата? Да. Да. Добро, каде од каде професорте, каде отидовте да живеете со родителите и сестра ми? Па живеевме секој на различни страни, секој кај различни пријатели, а знаете тоа свако госта три дана доста. Нормално добивавме не добивме, да речеме, освен од пар честни случаци, не добивме чисти парчени облека, него стари сфликани работи кои што имал за фрлање ни даде да носиме. Многу малку, да ни речам, воопшто не ми се најдоа роднини, не ми излегава во пресред. Прилика три месеци, како веќе бевме без кров на глава, мојот кум ќе откажа кираджиите, па не стави кај негово станот и така бевме уште три месеци таму, додека траеше репарацијата на овој стан кој што изгоре, тоа траеше цели 6 месеци. А вашата сестра што загуби таа, колку беше години вашата сестричка? 10. 10 години. Да, изливавме баш така, мислам, не беше, они мајка ми не беа дома кога избувна пожарот, јас и татко ми бевме, среда лето, 20-та буси по Бермуди и така излетавме дома. Татко ми буквално за 24 часа му повеле косата како на филм. Ја бидејќи кога видовме дека запалена беше целата соба гореше најмалата на крајот од фундикот собата, веќе беше во оган кога откривме дека гори, зашто знаете тоа како навлегува полека мирисот, се навикнува човек и просто додека не влезе црниот чад во дневната соба, ние немавме представа дека гори најмалата соба каде што јас спиев. Татко ме бутна надвор да парам помош. Како се спасивте? Тоа беше крајната соба, ние можевме да излеземе. Татко ме се обиде да фрли вода, да фрли мокро кеве, му се запали на него косата, тогаш ме бутна надвор да барам помош. Од бидејќи машински инженер, како што кажав, првото нешто што го направи е да се симне доле и да го скрши тоа, во случај на пожар скрши уклуче, да исклучи целата електрична инсталација од зградата, за да не настрадаат и други луѓе. Е, сега тука беше проблем што имаше, стигна пожарната на време, меѓутоа, бидејќи на пети спрат, па не работеше хидрантот од пети спрат, не можеа вода директно да извлечат, па тргнаа со црево од приземја до пети, па не стигнуваше до таму цревото, па викаа нова кола со лифт, до тогаш веќе ништо не остана. Така, столица ми дадо Алексилиум и јас се разбудив многу од после кога веќе. Бидејќи бев тргнат од приземја нагоре да го спасувам папагалот. Папагалот да го спасуваш? Да. Да. Добро, хајде уште неколку зборови. Жална е приказната ваша, односно животниот пат. Тоа што е најважно во тој момент е тоа што му го кажала мајка ми на татко ми кога го стретнала надвор. Така бос со саги на лицето и со целата гужва веќе знаела дека нешто непријатно се случува. Знаете тоа во времето кога немаше мобилни телефони, кога не можеше се да се јави одма. И единствено што го прашала е дали сме сите живи. И тоа е најважното. На трагедијата да се изгуби дом во тој момент за нас беше исто како да учествуваме во војните во Југославија, како сите тие луѓе кои што се го изгубија домот и кровот на глава и сите спомени и се. И ние и покрај тоа што не бевме во воено поднебје, бевме буквално во истата ситуација како што беа сите луѓе во Југославија. Трогателна е приказната, може би малку наликува и на нас кои сме заминале по светот. И јас се сетивам кога заминав како е оставив мајка ми со скршено срце и татко ми. Па еве куќата моите починаа тука се во Австралија. Гробовите се тука, домот кај што живеевме, јас каде што растев 25-6 години е таму. И таа носталгија ја чувствувам, јас затоа многу ме интересираше ова и слушателите и
на македонската радиопрограма, бидејќи сите знам дека се уште вие, професор, имате носталгија спрема тој настан, спрема вашиот дом кој го загубивте 91 година. Не носталгија, ја тоа го сватив како огромна лекција во животот и оттаму мислам дека многу работи тргна, почнувајќи од тоа колку јас треба да се образувам себе си, затоа што не знам кога што ќе ми се случи и зависам само од себе и колку се небитни материјалните работи, затоа што тие можат ја, како тогаш, да исчезнат во делот секунда од било каква природна непогода или било која причина може да ги снима материјалните работи. Битно е тоа што човек го носи со себе за да може да преживе и мене тоа ми беше огромна лекција. Исто така ми баш поради тие флекани и скинати облеки кои што ми беа дадени, сватив дека сосема е неважно што е облечен човек, туку напротив како го носи тоа и како се носи со целата ситуација. И тоа во период на пубертет, тогаш беа популярни марка патики и пистокет с фармерки. Јас немав ни едно ни друго, ама веројатно па тоа ме направи различно од сите други деца. И да, е трагедија, меѓутоа е далеко од тие што се вистински човечки трагедии каде што се губат животи. Да. Ајде понатаму да продолжиме. Понатаму, како си течи вашиот животен пат, оние тешкоти, успеси, што толку ве трага? Вие кажавте малку по образованието дека вашата точка или таргетот каде што треба да го достигнете за да обстанете во вашиот живот нормално. Од таму сега, ако тргнеме од таја поедовна атлетска линија или таја линија, како понатаму стигнавте до сите овие ваши успеси? Добро, јас секогаш бев и без пожарот бев различно дете од другите. Некаде во трето одделение веќе ми беше многу здодавно во училиште. Само што не кажував на мајка ми, не сакав додам и кажував дека имам боли глава. И таа се засекира и ми рече ке те носам на доктор да знаеш, затоа што сум многу вознамирена за тоа дека те боли глава. Дали тебе навистина те боли глава или не сакаш да одиш на училиште? И реков, мама, не сакам да дам на училиште. Зошто? Зашто ми е досадно? Зошто ти е досадно? Затоа што знам се од тоа што нели се учеше во трето одделение. Отиде она се посоветува со психологот и педагогот на училиште, тие и понудија и исто така посоветувања да прескокнам години и да се запишам во средно. Значи да ги земам трето и четврто заедно, пето и шесто, седмо и осмо за три години да завршам основно училиште и веќе понатака да продолжам во средно, што реално е добра опција за некој што е понапреден. И мајка ми тоа ми го понуди, а јас си реков, а не. Јас еднаш во живот сум трето одделение, еднаш во живот сум четврто одделение. Јас не сакам да се ја пропуштам генерацијата. И тогаш ми рече, добро, само немај да ме лажеш дека те боли глава. Кажи ми дека не си да во школа и немај тоа да биде кога имаш тест или кога ти спрашуваат. И следното беше, ето во седмо одделение, тоа е една година после пожарот. Мајка ми отиде на родителски, прашала како е Дарија. Дарија скрос одлична, ама изостаноци за недоволно поведение. Е, како сте немирна, скрос, нели? Не, бегав од школа. Досадно ми беше. Рекла да ми се пуништат сите петки. Се комплет да ми пуништат, да не сум добивала петки на Стара Слава и да не ме пуштат да изливам од школа додека не им паднам во несвест. Дојде дома, ми кажа што направила и рекла, деба, мама, си ти да молат таму да ми се поправат оценките, ти си им рекла сите петки да ми ги поништам. И рекла, феме ти ги учебниците, што сакаш испрашаме, физика, географија, историја, хемија, што сакаш испрашаме. Жената ги отвори учебниците, скроз сред дом отвараше на работа. А каде знаевте вие? Како, каде знаевте? Апа, ме интересираш и читав. А значи, сепак читавте, нели? Учевте? Да. Само што мене во школа ми беше досадно.
А ги знаев работите, уште пред да почнеме школска година, ја веќе ги имав пројдени учебниците. И ми истраша, и ми рече, добро, извини. То молам веќе никогаш да не одам на родителски и се надевам дека знаеш што правиш со твојот живот, јас тебе ти верувам. После за во средна школа беше проблем каде да се запишам, затоа што не сакам да се откажам од клавирот, особено после таа агонична година, после пожарот, кога вежбах цела година на маса. На масата, да. Да, а клавирот исто така беше много интересно како успев да си изборам да ми го купат, зашто јас сум во суштина цртач и така почнав како човек кој што црта. А и на 8 години имав прв контакт со клавир во куќата на една роднина во Охрид. Беше забрането да се пипа клавирот. Едно утро станав многу порано од сите и бидејќи не знаев што да свирам, се смислив моја композиција. Па си ја повторив, па си додадов уште нешто, мајка ми се силна по скалите, кој свири? Никој. Никој. Кој свири? Ти ли свириш, Дарија? Јас се, шо ке лажам, сама сум таму. Што свириш? Ништо. Како ништо, што свириш, можеш ли да повториш? Повторив. И после тоа, како се враќав во легендарниот стокет на татко ми, на кај Скопје, ги премолив да ми купат клавир. За нив тоа беше огромна инвестиција. Мајка ми кажа, ти црташ, нема потреба, зашто да ти купуваме клавир, брзо губиш интерес за работите кои што брзо ги совладуваш, зашто сакаш клавир? Не клавир сакам и мораше да ветам дека до крај на животот ќе свирам на клавир. Заради тоа беше проблематично запишувањето во средно. И имаше еден дечко кој што продаваше клавир неотпакуван поради селење. Кога дојде кај нас дома, моите му понудиле се што имале како животна заштеда. И тој им рече, зашто јас бев присудна, ако не, па да ви го подарам клавирот. Во смисла, толку малци имате да ми дадете, ако не, да ви го подарам. И сестра ми сватила дека тој наистина ќе не го подари клавирот и го гушна. Леле, ќе ни го подари клавирот. И дечко рече, добро, ако веќе го продавам клавирот, барем да го дадам некаде каде што вака ќе му се радува. И така имав таа обврска до крај на живот да се занимавам. Уште го очувате тој клавир? Од клавир, да. Едно време сакам да го продадам, а после сватив дека ми е поважна неговата емоционална и вредност, отколку било што друго. И јас би советувал да го чувате, да. Да, го чувам. И во средно, за запишување во средно беше исто така проблем, заради тоа што јас се сакав и се ме интересираше благодарение, нели, на сето тоа што седнав да го читам по енциклопедии од после пожарот, затоа што морав се да знам. Мајка ми отида во школа да праша каде да ме запише во средно, зашто за мене тоа беше многу важно каде ќе се запишам во средна школа. Македонски ме праќаше на јазична гимназија, англиски директно на факултет, физика и математика, бидејќи имав награди од математички надпревари ме праќаа во Корчагин, биологија, химија, медицинско, ликовно ме праќаше во ликовно. Мајка ми однесе на тестирање способности и таленти во Завод за вработување и тука исто така излезе проблем, затоа што човекот рече, девојчето го разби тестот, немате проблем, кај сакате запишете, супер ке биде, па ништо не било лесно. И конечно реша дека ќе се запишам во музичко паралелно со гимназија, меѓутоа не ме пуштија од музичко да одам паралелно со гимназија, затоа што многу сум била талентирана, нели, да не се го трошам времето. Не ме дозволува да ги земам документите, затоа што постои можност, нели, да се учи паралелно. Па јас и ветив на себе дека ќе учам се што учат во гимназија, за да остане во музичко. Јас навистина земав скрипти, учебници на се што учат во гимназија, за да можам и да правам нормален муавет со моите другари тогаш. Сите беа во гимназија. Сакам да ви прашам сега да ни кажете како се станува композитор? А не знам, тоа е, изгледа нешто што е дадено. Како сите таленти, тоа е нешто што е дадено. Занаето се учи, ама
та една silver lining, та една сребрена нитка, или ја имат, или ја немат. А за наја тоа случи. А која е таа нишка сребрена? Ета, таа е тоа, тоа е тоа што е дадено. Тоа, е тоа што го немаме талентот. Ние. Тоа е талентот. Можна е да го имате, може би не знаете. И како, како стигнавте до овие филхармонии што ги гледам пред мене тука, светски филхармонии, македонската исто, нормално треба да вклучиме. Како стигнае вашите композиции таму? Епа тука пак е се врзано со пожарот. Ја после таа една година кога вежбав цела година на маса, ја добив првата и последна четворка во животот. Клавир. Веројатно затоа што не сака да имаат предвид дека јас не сум имала каде да вежбам. И јас решив да се откажам, затоа што ете за толку работи ме интересира, за толку работи ме бива, па за ова ако сум за четворка, па ич нема што да се занимавам. И ме најде една, јас трудно да си ги земам документите тогаш, ме најде една моја драга учителка Павлина Ничевска, ме средна по ходник, како плачам, идам да си ги земам документите, и ме седна и ми рече, знаеш што, не мораш да бидеш пианист, ти можеш да бидеш композитор, можеш да бидеш диригент и да знаеш, навистина доста ме примија во музичко. Добро, Дарија тогаш знаеш што е композитор, што е диригент, што е филхармонија. Јас се компонирав, не ги запишував тие. Но меѓутоа, дали го знаевте значењето? Затоа што не. Во вашето време ние трчавме по топката, по Бугламарата или по нешто друго, некој филм јас да гледаме. Јас правам што. Не знаев што е значењето. Знаев дека јас сакам тоа да го правам и дека тоа ми е огромен предизвик. Освен што сакам да цртам, нели и сите други работи, ама музиката секогаш ми била најголем предизвик. И така и заради тоа се запишав во музичко. После тоа. Таа истата учителка ме запозна со мојот професор Ларовски, уште во втора средна, и јас со него почнав да работам во втора средна композиција. И кај него и дипломирав. А како стигнав, имаше работилници, т.е. мастер курсеви за композиција на важни композитори кои што токму професорот Коларовски ги носеше во Македонија. И еден од нив, Александар Радвилович, русин од Петерсбург, ме препозна и тој прв ме покани на фестивал, уште кога имав 19 години во Петерсбург. И оттаму некако работите почна, да. Оттаму некако работите почна така како лавина да се случуваат без јас воопшто да било како да интервенирам во музиката и во уметноста. Би требало да е така, не секогаш е така, да се препознава талентот и просто луѓето те барат. Ајде сега набројате ми неколку градови каде што вашите композиции се свирени, бидејќи еве веќе имаме 30 минути поминати. Околу тоа. Градови сакате. Ма градови, филхармонии, каде се, каде се свирени, бидејќи таму читав, не можев да дочитам. Епа, например, ја би го издвоила, би издвоила салата на Роја и една Дизни во Калифорнија, во Лос Анджелес. Баварската опера во Минхен. Виена. Така, во Виена, значи ако трна по градови, Виена, Цирих, Лозана, Белград, Загреб, Љубљана, Подгорица, Котор, Софија, Тирана, Будимпешта, Прага, Париз, Сан Марино сеја скоро, во Шведска, кај беше во Шведска, во Малме, во Ирска, во Лондон, во Белгија, во Холандија, во Русија, во Азербејџан. Добро, доста е, доста е. Во Турција, во Мексико. Да, и во Мексико. Япония, во Кина. Браво, браво. Еве, сега да го завршиме вашиот животен дел. Не го завршуваме уште. Сакам да ви кажа, да ми кажете околу професорската работа и најново што разбрав, не ве прашав, не ви имам прашано, сте кандидат за ректор или за ректор не. Не за
за не, декан? Не сум веќе кандидат, сега веќе сум официјалниот еден декан на факултетот за музичка уметност. Значи можеме да ви честитаме. Да. Вие сте декан. Да, од 1 октомври официјална на функција. Благодарам. Благодарам. Ви благодариме, ви честитаме, многу убава функција. И се надеваме дека особено во вакви времиња. Дека ќе продолжите со овие вашите професионални работи. Ајде сега да се префрлиме околу политика, да политичките настани. Вие сте мощне актуелна, особено не само последните неколку години, да речам, од секогаш сте биле, од она што гледам јас на вашиот Facebook и каде што гостувате на македонските телевизии и медиумите кои ве цитираат. Што тоа ве повлече да се борите за Македонија, особено сега за договорот добрососедскиот со Бугарија? Еве кога дел од родителите или фамилијата на мајка ти се живеат се уште по Бугарија. А да, токму затоа што знам колку биле и колку се уште се репресирани. И ја знам и ним маката, и ја знам и на мајка ми маката, и првенствено јас не смеам да изневерам мајка ми. Кога што толку многу ја сакаше Македонија и толку многу се бореше за Македонија, првенствено заради тоа, и тоа е одговорот зошто толку ме револтира овој француско-бугарски предлог, не е веќе предлог, не е веќе прифатена рамка која што ќе биде актуализирана во моментот кога ќе се отвори уставот. Тоа е тоа што толку ме револтира, затоа што ета мајка ми прошла цела една голгота, само за да не се пише бугарка и сега ние доброволно не треба да се пишеме дека сме бугари. Добро, која е придобивката ова што го прават овие од власта на Северна Македонија? Што имате? Каква корист имате? Вас лично ви прашувам. Ние немаме никаква корист од ова. Тие македонскиот народ, каква корист ви имате? Нито македонскиот народ нема никаква корист од ова. Ова е сето замаскирано во наводно добри намери за членството во Европска унија, која што да е стратешка цел на сите поголеми партии во Македонија, уште од самостојувањето на Македонија, но ова и на ваков начин не иде во прилог на македонскиот народ, напротив, веројатно иде во прилог на некакви краткорочни и лични лукративни интереси на таа една група која што е на власт. Групировка на власт, нели? Да. Добро, така. Меѓутоа тие нема да бидат вечно на власт, професорке. Па да се надеваме дека нема да бидат вечно на власт, а надаваме дека се свесни дека нема да бидат вечно на власт, но и дека нема да им се овозможи да избегаат без да си ги сносат последиците за своето велепредавство. Зошто сметате дека е велепредавство? Затоа што според членот 308 од Кривичниот закон, секој законник, секој што ќе доведе Македонија во подредена положба кон било кој друг ентитет во случај од други држави, е велепредавник и за тоа ќе се суди. Со самото тоа што ние дозволивме нашето име да се смени по налог на друга држава и сега да се ревидираме историјата и да се става по знак прашање нашиот јазик по налог на друга држава, ние сме го изгубиле суверенитетот. А за тоа губење на суверенитетот се криви тие кои што ги подпишале тие договори кои што не довеле до тука. И тие се велепредавници. Така, суверенитетот загубен е, меѓутоа со историјата ќе го изгубиме и идентитетот, нели? Да. И јазикот тоа што они не се свесни дека по логиката на нештата, доколку се дозволи тоа да бидаме третирани како бугари под наводници со заедничката историја, со добрите соседи до 45-та, тоа значи ке јазикот до 45-та не бил бугарски јазикот, никогаш не бил бугарски. Мојата мајка не била бугарка, мојот дедо и мојата баба не биле бугари и нивните родители не биле бугари.
Така, вие бевте присутни на последните големи демонстрации. Она слика, не знам не дали ќе успеам да не направам некој проблем. Можам си велам да најдам, но каде што го бакнувате полицајецот. Да. Ајде да пробам само за момент, ако не можам, ќе се вратим пак назад. Дали се гледа? Е, гледате сликата? Да, ја сега се гледа. Барем ја се гледа. Да, ајде да ја прокоментираме оваа слика. Оваа слика помина на секаде, така речи да кажам во светот. Бидејќи сега, како што вели Петре Маандреевски, геј, гиди Македонија, мори распослана таму до Индија. Сега не е до Индија, туку е до Австралија, Нов Зеланд, Јапонија, па низ цел свет оваа слика отиде. Она му каде што се македонците, каде што се македонците, таму е Македонија, дели? Видете, вие колку имате убаво лице тука, мислам, мирно, достоинствено, а погледнете го погледот на овој полицајец како в упор ги да гледа и спремен да... Добро, сега, тоа, видете, он не знае јас што имам под знамето и сосема нормално е вака да реагира. Тој навистина не знае јас што ќе направам следно. И тие деца се на штрек, тие таму секој што доаѓаат на работното место, си го ризикуваат животот. И јас имам огромна почет за нив. А ова се случи само што дојдов под интервју од Алфа телевизија заедно со професорката Солза Грчева, кај Љупчо Цветановски бевме нешто нејасно и веднаш по интервјуто дојдовме на протестите. Кога стигнавме, веќе народот беше пробиен до првата линија тука испред владата и почна да фрлаат јајца и тоалетна хартија. Меѓутоа, повеќето од нештата што ги фрла, ги погодуваа полицајците, е револтирана дека ги погодуваат полицајците затоа што полицајците не се криви. Така, затоа сакам да ве прашам само за момент, што ако може да ни кажете, мислам се разбира тоа до вас, му рековте нешто на полицајцот пред вас? Можете да ни откриете? Му реков дека ние треба да сме на иста страна. Добивте одговор? Не. Не, детето само професионално се извршуваше должности и јас немам тука никакви замерки. Видете, професорка, овие тие демонстрации беа мощни силни. Вие велите дека не сте партиски определена. Вие дека не сте партиски определена покрај вашите родители кои исто така не биле нито една политичка партија. Демонстрациите беа мощни, силни, јаки, имавме едно големо не, тоа што го покажувате и вие таму, но мојот впечаток е дека македонскиот народ се пуште низ вода со доаѓањето, односно тие демонстрации, отпорот се скрше кај македонскиот народ со доаѓањето на Урсула. Јас се велам Улата, ќе ми простите, Урсула. Урсула Улата дојде на место. Вие да блокирате автопат, да извадете таму од селата трактори, камиони, джипови, преколици, стапови, набодни, вили, лопати, да не дојди таја да се добери до Скопје, до Собранијето, таја влезе во Скопје, во Собранијето и овие што предводеа да демонстриравте, отидува таму како мачиња со опавчињата да предат. Било кој што од надвор, нам ништо не е должен. Па дури не се криви ни бугарите, не се криви ни грците, не се криви ни албанците. Сите си барат што сакаат и што мислат дека е во нивниот национален интерес. Во интерес на еве госпогата Урсула фон дер Лајен е да реши некаков проблем без разлика по чија цена и по каква цена, затоа што не за неја интересира нашиот идентитет, не заинтересира да го реши проблемот во моментов во тој дел од Европа, затоа што имаат поголеми проблеми со кои што се зафатени. Нашиот најголем проблем е од внатре, не од надвор.
никој не може да ти направи нешто што ти нема да го дозволиш. Ние ова го дозволуваме. Не е крива таа, криви се тие кои што дозволиле до тука воопшто да се разгледува таков еден дрзок и непристоен предлог во Македонското собрание. Владата на Република Северна и Република нашата земја е таа што е крива затоа што сме стигнале до тука. Госпогијата Урсула фон дер Лајен си ја врши незината бирократска работа. А за мачињата ќе кажете нешто и опавчињата? Кој мачиња? Па тие што беа внатре, сите беа внатре. Едните е нормално дека не реагира, доколку другите реагираат на поинаков начин, примерите со вувузелите и со свирчињата, ќе беа окарактеризирани како примитивци и тоа ќе ми даше уште повеќе во прилог на владарите на Република нашата земја. Тука треба многу внимателно сигра со сите можни дипломатски решенија и стратегии наспроти на тоа што е една импулсивна реакција. И тука треба многу внимателно. Да, како Урсула, ние паметиме и ова беше Могерини, или Могерини се... И Могерини, па и дојди и ова Меркелица. Ични име Гајлена за нас. Хан проблемот беше, е што ние свакаме... Хан беше, Бог, па сите тие колбасари, сите тие коледари, да, колбасари, така ги викаме ние во оптичари на село. Знаете за Василица колбасари се, за коледе коледари се. Така се изредија како дечињата кои ќе прават. Меѓутоа, кај нас одеа големите луѓе. И сега тие дојдоа во Македонија толку и толку не ја научивме лекцијата дека, како што рековте вие, тие дојдат да ја завршат нивната работа, да ја земат платата, да земат таму 500 000 или милион долари што земат и башка корупција ако можат да заработат од страна, како што ги имаат многу фатено да крадат. А пак од вашата земја, како што велите вие, и другите молчат. За власта, ако зборуваме, е јасно. За опозицијата, јас мислам дека се обидов да објаснам како јас го сватив тоа. Инако, да, импулсивната и прва реакција е дека не сме да им се дозволи да влезат тука. Меѓутоа, власта е таа која што решава дека не се смени оваа власт и додека не дојде власт која што ќе одговара пред народот и ќе интересира националните интереси. Како ќе дојде, кога не барате, не бара опозицијата избори, туку бара референдум? Бараат постојано. Ама зошто? Не може, видете, кој ќе ви го даде локумот така? Не, никој не го дава тоа. Па да, сега тука имаме една многу млака реакција во смисла на реакцијата на опозицијата, особено најголемата опозицијска партија. И јас исто сметам дека е многу млака реакцијата. Се плашам да помислам дека евентуално е тоа еден колаборационистички пристап. Се плашам тоа да го помислам, иако ваквата млака реакција ме наведува така да помислам, но се надевам дека ќе најдат сили за тоа што ако тие не најдат сили да изреагираат пожестоко и да се стават на страна на националните интереси наспроти нивните интереси за фотеља, нема да имаат каде да имаат фотеља, нема да има Македонија. А ќе остане нивната земја, вашата земја ќе остане и... Тоа е протекторат. Да, рековте, да, добро, констатиравме, професорка, констатиравме дека е изгубен суверенитет. Да не се лажиме, Македонија не е суверена држава. Бидејќи, еве, вие сте женски пол, па вие чорапите не ги менувате толку како вашата земја што ги менува уставот, што го менува. А одличен устав имаме, како што рече господинот Зоран Заев. И сега еве пак се спремате пак да го отворите уставот. Дали тоа било за албанско? Ние не се спремаме. Молам? Ние не се спремаме. Ние не се спремаме, апартхејдот не спрема. Тоа што албанците ги интересира е да се стави како уште еден официален јазик, албанскиот јазик, и веројатно заради тоа беше припремата во Обединети нации да биде службениот јазик на Република нашата земја, со тоа што службениот јазик исто така ќе подразбира и албански јазик.
Така, и сега, ако се вратиме на французкиот... Тога не се направи една изборна единица, немаат они толкова бројност, за да имаат толкова застапници во парламентот. Да, ама ме враќате назад да ве прашам за промената на законот на изборните единици на 5 и 6. Албанците, за политичарите збораме, се оградуваме од албанците, од жителите во Македонија, нели? Зборуваме за политиката, за да не... ми префрлуваат таму. Не, тама на работи, јас сум многу пријател албанци кошо. Изборната единица, петката и шестката, заедно со ВМРО ДПМН се изгласа законот, тие со 3.500 гласачи имаат пратеник. Сега имаат можност да добијат 30 пратеника. Така, и со тоа да бидат апартхид. И плюс го имаат Балинтеровото правило. Да, кое што не смееше сега да, т.е. требаше обратно да биде во случаја кога се однесува прашањето на македонските национални интереси, не национални, него етнички интереси во случаја национални на целата држава. Требаше да се смени тоа, меѓутоа и тоа насилно, како и преспанскиот договор го потурка и ова. Добро, сега се бара од опозицијата и за ова сакам да се оградам, бидејќи често пати ќе речат, еве Ицо сега е против ВМРО ДПМН, па не зборува за Заев, не зборува за овој како го викате вие премиерот на вашата Таче. Земја, Таче, Таќи. Така? Таче, Таче. Таче. Добро, Таќи. Некој сакате Ќурка. Е сега за нив, навистина, немам прашања, бидејќи тие се изгубени, тие се спрема мене, јас себе и како новинар и како историчар, за мене се предавници, како вие што рековте, веле предавници, јас ја сакам Македонија, ја сакам македонскиот народ, македонската нација, меѓутоа, ова тие што го права, го нема на земјината топка, не знам, еве, вие сте толку многу интелигентна, кажете ми еден пример во светот каде е вакво ништо направено. Ако авторепресија, автошовенизам и автодеструктивност, нема. Од држава готова на вересија, па ние ќе станеме курди на Балканот. И сега, ако ве прашам повторно, ако се вратиме да го искритикуваме Мицковски, како опозиција, бидејќи ги има, сега има власта во општините, во 34 општини тој е власт, нели? ВМРО ДПМН. Па нека излезат со тие демократски алатки. Па нека притиснат за промена, за избори така, наместо на референдум. Еве. Да, јас не надлегувам, јас се блокираат од вас, ќе го барам прашањето. Како вие сега го гледате референдумот? Кога 1.800.000 имаме ние гласачи? А дали живеат во Македонија 1.800.000 професорка? Не. Не. Не, сега каде ќе најди Мицковски? 1.900.000. Каде ќе најди Мицковски 900.000, 910.000 ќе треба? Па еве таа една проста селска бакалска математика, на бакалска математика. Така? Да. Ајде ве молам, објаснете, не сакам да ги напаѓам. Меѓутоа образложете. Јас му кажав и на пар пријатели кои што припаѓаат на опозицијските партии дека е сериозно тешко да се обезбеди тој цензус од 900.000. Затоа што гласачкото тело и воопшто не е ангажирано, тие се сите во апатија и веројатно дека нема да излезат. Ако они сметаат на референдумот од 91-во дека нема да излезат во толков број. Тоа е едно. Друго, од 1.900.000, колку што е на последниот попис, 1.800.000 да се гласачи е невозможно. Тоа значи дека во суштина би требало да е многу понизок цензусот, ама тоа значи дека треба да се прочистува избирачкиот список и треба да се решава на тој референдум кој ќе решава. Сега имаше предлог, нели, и председател на Република нашата земја, да се спушти цензусот и повторно да се смени законот за референдум, да се спушти цензусот со тоа што тој е убеден дека повеќето граѓани ќе гласаат за тоа Македонија на ваков понижувачки начин да се приближи до Европа, а ниту еден од нив воопшто не зема предвид кои се геополитичките случувања во моментов на планетава и дали воопшто ќе постои Европа за која што тие бараат од нас толку многу да се откажуваме.
Така, добро го дадовте одговорот околу референдумот, што и јас се сложувам со вас дека е тоа mission impossible, невозможна мисија. Дека треба се... Дека треба се бара чаре, да кажеме, чаре. Да. Кој е чарето? Сега прво сите што се од опозицијата сега надминат тегото, да седнат заедно, да се организираат и да се решат со себе и со сите други дали тие се таму заради лични интереси, затоа што им предстои фотеља или се таму за да направат нешто добро за државата која ги пораснала и од која што до ден денес цицаат. Дали имаат нешто да ѝ дадат на државата или сакаат за себе да крадат. Од која ќе се консолидираат, можат многу фино да ја блокираат целата држава до степен на колапс кој што ќе предизвика предвремени избори. Предвремените избори мораат да бидат со една изборна единица. За да имаме соодветно представување на тоа нели, колку гласа, че колку гласа се еден пратеник. Видовте сега опозицијските политички партии на албанците не го гледаа Али Ахмети, туку го гледаа националниот интерес? Нивниот, да, не е национален, тој е државен интерес, нивниот етнички интерес си го гледаа, како и секогаш. И тие се добар пример за тоа како треба да се обединуваат сите исти во Бугарија. Сите се обединија по прашањето на Македонија. Само ние, дури и во опозицијата, сме раскошкани на сите страни. Значи, луѓе, дајте да се симнува, дајте да се реши, па после копајте се очи. Добро, има можност до тоа да дојде, или пак вака, ајде малку по-народно. Добро, толку сте глупи луѓето, што се внатре во таа политиката. Не знам дали се толку глупи, може би се толку суетни, дека никој некому ќе го земе место. Ако ти се бориш на вистина за доброто на ова држава, република, нашата земја, се надевам во днена Македонија, нема да те интересира дали никој ќе те ја земе фотелјата, ти ќе дадеш максимум се од себе. Толку е. А сега, другото прашање го оставам, они сами за себе да го решат и народот да процени. Еве, народот, бидејќи спомнавте народот, јас го викам народот на СДС и народот на ВМРО ДПМН. Македонскиот народ е стопен во тие две политички партии. Видовме, тоа се потврде уште еднаш синоќа. Лјупчо Палевски организираше демонстрација пред амбасадата на Бугарија. Многу малку излеговте. Дека беше, дека Лјупчо беше организатор. Дека Лјупчо беше. Па зор, каде беше народот? Каде е народот? Затоа што јас ќе си повторам. За мене Бугарија не е крива. Они си ги гледаат нивните национални интереси. Нема што да протестирам јас пред бугарска амбасада. Ќе ме направат уште поголем примитивец. Пред зградата на Европска унија, да. Пред бугарска амбасада, не. Треба се протестира кај тие кои што ги прават решенијата за нас. Тоа не се бугарите. Тоа е нашата влада. И заради тоа јас не имам намера да изадам пред бугарска амбасада, не зато што е тоа ВМРО или Палчо или не знам кој те таму организирал. Но принципиално сметам дека никој од надвор не е крив. Сега, силата она што беше на улица и што луѓето денес се слушав и вчера некои од коментарите на оние што се вашите експерти кои од фрижидер не можам да ги извадам. Зошто викате вашите? Нашите се војна. Па добро, ваши се, вот, вие, мислам, добро, сега така, веќе малку иронично го правевме тоа, ајде ќе се свртиме по-конкретно. Во Република Македонија, наша татковина, Македонија, нели кога ќе пуштиме телевизија да гледаме дебатни емисии, се истите луѓе, се истите паци, се суратите, исти се кисели, та бранат нешто што не се брани, па се лигават таму, мислот ние не разбираме што ни се случува. Па нека излезат таму по селата наши во Пелагонија, во Мариово, нека излезат, па во Скопско нека излезат, нека видат дека луѓето немаат леп да јадат, а пак тие земаат по 3.000 и 4.000 евра плата. И доваѓаат таму со спремни
неколку тези теми ги бранат и чкрапаат како штркови, знаете, кога ќе крекаат, кога ќе чкрапаат штрковите, кляк, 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 кляк. Не можеш да го прекиниш, човекот тоа научил и само тоа го зборува. И мора да се го изрецитира, ако застане на пола, пошто на памет му е научено, ќе мора од почеток. Да, забележително е тоа, го имам забележано, забележително е тоа. Но како уште еднаш, например, ќе се врати, ние сме подалеку во Австралија, Европа, Канада и Америка, меѓутоа ние сите сме истомисленици. И кога е во прашање македонскиот народ, македонската нација, Македонија како татковина или Македонија како држава во Република Македонија, ние немаме различни ставови, освен ако имаме некои шпиони меѓу нас пуштени од државата, нели? Или пак од соседните држави. Инако по македонското национално прашање, ние сме единствени тука, нема некој кој е на некоја друга страна. Да. Дали во Македонија сега она што вие го кажавте пред владата на Македонија, дали тоа се пуштени из вода, ќе има можност уште еднаш да се соберите така? Видите, од 2018 година ова беше мощен сериозен протест. Да, да, наистина беше мощен сериозен протест. Дали ќе има уште еден таков протест, тоа ли е прашањето? Па дали, да, дали ќе има, мислам, ако власта не се урива со кафе, со чај, професорке. Да, и со пресконференција, нели? И со пресконференција. Не се урива со тоа, власт се само се служува. Според мене треба да се блокира целата држава, како што кажа. Ама тоа зависи од опозицијските партии. Па добро е, затоа сакам да му испорачам. Да. Преку овие медиуми наши да испорачиме, или ќе не слушаат, ќе и не гледаат. Еве и сега имаме доста кои не следат, па и кога ќе го пуштиме на Македонската радио програма, ние имаме 50 до 100 илјади слушатели. Тоа стигнува секако до нивните уши. Меѓутоа, еве, да дадеме одговор. Да им дадеме предлог? Или предлог, да. Предлог, веќе им дадовме да се преслушаат зашто се таму каде што се, дали имаат намера да продолжат со традицијата и фолклорот на крадење или имаат намера да се борат за Македонија. Ако имаат намера да се борат за Македонија, нека застанат по жестото, ние ќе застанеме по задениф. И уште еднаш на крајот околу интелигенцијата, Драги Георгиев, нашиот директор на Институтот за национална историја на Македонија. Како така лесно, вака вие не сте по историјата, меѓутоа сакал пак да проговорим околу тоа. Човекот е историчар, интелектуалец, е покрај него седат и некоја друга група, неколку други историчари. И академик. Молам? И академик. И академик е. И сега да како може он да зборува за заедничка историја? Како можат две мајки, како можат две мајки да имаат едно дете? Не знам колку чини тоа. И колку чини човечката душа, очигледно кај некои луѓе тоа има цена, да треба да е без цената. И колку чини еден човечки образ. Дали е тој било како оценуван, не знам. Кој ќе кажат дека тие историски комисии си се научни, тотално не се служува, затоа што тие се политички избрани и тие се политички комисии и не може политички да се одлучува за историјата на било кој народ. Те имаат и грам достоинство, сите тие, начело со господинот Драги Георгиев, ќе се дадат оставка на позицијата вчера. Вчера, да. Баш така, се сложувам со вас на овај одговор, но и на целиот предходен, нормално. Уште да не го изумам прашањето околу таја комисија, ова нека биде и последно прашање, ќе завршиме со нашето интервју. Ако се сеќавате од почетокот на формирањето на тие историски комисии, тие беа како во сенка. Сега се како копијето на Александар Македонски. Сега се самиот врв, нели? И сега од двете страни имаме на политиките и на Тачи, и на овој премиер Димитриевски, така?
Димитровски ли? Да, анониму се човекот, не можеме да му го запамтиме името. Нека просто тоа е. Е сега, ова што Ковачевски, Ковачевски, Димитар Ковачевски. Да, Димитар Ковачевски, Димитар Ковачевски. Се извинувам, почитувани слушатели. Ме интересира она да го анализираме во неколку реченици. Значи комисиите беа во сенка, сега се како набодни, како копијето на Александар Македонски и кога ќе го слушаме Бујар Османи и кога ќе го слушаме од бугарска страна, велат што ќе одлучат комисиите, ние тоа ќе направиме. Што апсолутно не е вистина. Затоа што како се наместени позициите на Македонија и Бугарија, не е што ќе одлучи комисијата, туку како ќе реши Бугарија на што ќе стави вето. Тие ја имаат можноста за вето, ние ја немаме, така што не е како ќе одлучи комисијата. А тоа што тие се во преден план, уште повеќе укажува на тоа дека ова е политичка, а не историска комисија. И да не се лажат сите, дека для обврските за двете страни не е вистина, Македонија не може да стави вето и нема барања, додека од другата страна секогаш постои можност за вето и има список од 17 барања. Во најмала рака тоа е во протоколот, а да не зборуваме за историските личности и сето тоа што ќе го направат со македонската историја. Господине Драги Георгиев, јас колку што знам, е експерт за времето на османското владење на Балканот, а не е... Добро, за тој сегмент од историјата не може тој да решава за Гоце Делчев, тоа да не зборувам за профилите на останатите членови, политички избрани во историската комисија. И уште, ајде сега уште едно прашање ќе ве замолам. Вие знаете англиски, кога го прочитавме официјалниот дел од одлуката на Присел, таму пишува дека Албанија ги започна денес проговорите, а Македонија ја започна првата фаза. Отварачката фаза на скрининг процесот. А медиумите се историја како град, невиден град, да кажуваат дека се отворе, дека Македонија го започна и започна преговорите. Зошто ве лажа? Не знам, мене не ме лажа. Секој што има 2 грама мозок знае дека тоа е лага. Они може да си лажат нивните лоботомирани партиски ботови, тоа е да си мислат дека ги лажат, пошто сите се свесни. Тоа прашање само кој е храбар доволно да изазиде се ја каже вистината. Меѓу нивните, тоа што е нормален народ, знае дека лажат. Знае дека лажат. Ние дури и по втор пат почнуваме скрининг процес, како што кажа господинот Зоче Заев, во 2018 го почнувавме скрининг процесот и тогаш веќе добивме датум и сега не се случува како што вика Таче, ова никогаш до сега не се случило, освен еднаш и сега втор пат. Еве го, сега втор пат не се случува, повторно добивме датум и се отварат проговорите со скрининг. На сите не е јасно, секој што има 2 чисти во главата, знаете кога е лага. И ветото на Бугарија колку долго може да трае? Вечно. Додека не си ги исполнат нивните услови или додека не нафатат нас на кондиција. Предпоставам дека ако ние се откажеме од неголемите личности кои што се референтни во македонската историја, понатака си останато ќе биде веќе резултат на измореност. Просто ќе биде добро, ајде и тоа. Да. На кондиција ќе нафатат. За кои личности станува збор, може да направите? Еве, Кирил и Методи, Климент и Наум, Цар Самуил, Гоце Делчев. Прличев. Само на тие, да, Прличев. На тие само да се усврнат. Имав пред некоја време и жестока дискусија за еден композитор, како се каже Јован Дамаскин. Имав и жестока дискусија на интернет, зашто дека и тој бил българи. Не сичките българчета. Невозможно е сичките да сме българи, па не Исус Христос заедно со нас. Ке не фатат на кондиција. И ќе ги промениме, и изборот фашисти ќе го промениме. Ќе направат ли дека тоа било идеолошка борба, војна на бугарите за време на Втората светска војна? Левото крило на бугарскиот народ против царската Бугарија.
Не знам, ние имаме снимки од, тоест постојат, не дека ние ги имаме, него постојат снимки од бугарскиот парламент. Тука нема никаква дискусија понатака. А кога веќе зборуваме за фашизмот во Втората светска војна, живо ме интересира дали германците во нивната историска комисија со французите барале да не пишува дека биле фашисти. А не, глупости, видете, јас се веќе ви кажам од моето знаење. Нема никаква споредба во историјата на францускиот и германскиот случај, кој нито на германскиот и полскиот случај, воопшто, јас се гнасам... Ама бидејќи се повикуваат... Да, кој ќе ги слушнам моите... Ајде за политичарите, да, ама кој ќе ги слушнам моите колеги да се повикуваат на историчари, на тие примери, мислам, ми се што вел стружани ми се повраща. Да, нормално ми се повраща. Веќе тие се утврдени нации, се признаваат меѓу себе. Јазик, историја, признаваат култура, традиција, обичаи. Германија не бара да се негира нивното фашистичко минато, туку напротив, оди се извинува и уште плаќа репарации. Да, апсолутно, да. Се, ја мислам, не може тука да дојди. Тие на секоја го спомнуваат они од Фрижидерот, кои ги вадат на сите тие дебатни мисии, ги спомнуваат Франција, нека ги исклучат тие Франција и Германија. Апсолутно тој пример не соодействува со македонската историја, односно со нас и со бугарите. Тоа е сосема еден, мислам, крајно различен пример и со Полска, па и со Чешка, па и со Словачка и многу други држави. Професорке, да завршиме тука, имавме прекрасен разговор, ви благодарам многу. Наистина ми беше драго, мило ми беше што еве направивме интервју за македонците во Австралија, па и во светот кои не следат преку Facebookот, не следат и преку YouTube. Се надевам дека ќе продолжиме нашата соработка, како и со другите професори и научници, интелектуалци и така натаму. Навистина ви благодарам. Јас вам срдечен поздрав до сите македонци во Австралија и во светот. До гледање и до слушање. Пријатно.